Култура е одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество. Култура е тоа што го немаме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Култура е тоа што го бараме ние. Култура е тоа што нам ни треба, да треба. Осумнаесетти октомври, недела. Како што времето постепено заладуваше, така и публиката полека ја полнеше најубавата уличка во Скопје. Калдрма, жолта боја, чифте амам од лева страна, Сулијан од десна. 20 часот и 20 минути. Кристијан Савик, Кристијан Новковски и Панде Евтимов застанаа на импровизираната сцена и полека, но сигурно го полетаа вселенскиот брод. Неверојатната импровизација и музичка виртуозност на младите артисти почна да ја задоволува менталната сласт на верните фанови, кои за миг го исполнија капацитетот на настанот. Маски, мерење температура, дистанца, концерт со седење. Се чини како публиката да се наоѓа во некое постапокалиптично сценарио. Но тоа се занемарува кога бенд како The Local Blue започнува да свири. Кога публиката и општо народот доживува колективна траума, уметноста и музиката се најубавите лекови. Тоа го докажа The Local Blue. Нивниот едночасовен концерт беше доза која требаше да се земе за да може да се издржат наредните здравствени стресови во зимскиот период. Гитарските рифови на Кристијан Савик, поклопени со феноменалните бубњеви на Кристијан Новковски и басот на Панде Евтимов ја воведуваа се поприсутната публика во вселената. Од песна во песна, како што поминуваше времето, се повеќе и повеќе публика се упатуваше да го дзирне овој бенд. Чаршија, дефинитивно најубавото место во Скопје. 21 часот и 30 минути. Заврши концертот и започна изложбата на прекрасната Тања Вукобрат. Дигиталната уметност може да изгледа подобро и од класичната. Десно од сцената Тања се представи со свои дела, кој со својата длабочина дава интригантна слика и мотив за замисла кај присутните. Изложбата на Тања Вукобрат даде друга димензија на веќе преубавата неделна вечер. Групирање на млади луѓе кои излегуваат од системот со своите културни афинитети е нешто драгоцено во ова наше македонско општество. И покрај огромното сервирање на некои закоравени вредности, сепак се најде еден минимален начин на кој младите можат да си ја повратат контролата кога се работи за нивните културни, но интелектуални потреби. Обкружување со интелектуални луѓе кои излегле од балканскиот систем и делат исти културни вредности е една од главните извори кои можат да доведат до идно менување на самото општество и модернизирање на истото. Млади за Скопје. Изложба на Тања Вукобрат и концерт на The Local Blue. Една од поубавите работи во нихилистичката 2020 година.
Алембик се Виктор Танасковски, електрична и акустична гитара, бас гитара, мандола, вокал и Ива Дамјановски, клавиатури, вокал, теремин. Проект чија музика е обид за спој и реобмислување на различни музички жанрови, користејќи експериментални и атипични начини на произведување звук преку алхемиска игра со музичките елементи. Од тука идејата позади името. Во моментов работат на нивниот прв истоимен албум во продукција на Нино Спирковски, инспириран од судирот и синтезата на природата и прогресот, битот и модерното. На албумот гостуваат Филип Ефински на гитара и Емил Спирковски на тапани. Досега имаат настапено во склоп на програмата на културниот центар Јадро. Ива Дамјановски, дипломиран музичарка, не сум сигурен за терминологијата, факултет за музичка уметност Скопје. Ама сепак мислам дека повеќе те знаеме како поетеса. Преку поетски читања разни низ Скопје. Кажи ми, од каде љубовта за поезијата општо? Уште од многу одамна, уствари. Уште од негде, уште од дета всушност пишував песнички за на конкурси и така натаму, уште од тогаш пишувам и не знам, посериозно почнав да пишувам таму негде на 15 години, прва година средна и така натаму и од тогаш всушност почна во визија корчагинското списание да ми ги објавуваат песните и слично, имав многу поддршка од професорката во македонски и некако стигна и да се објават првата книгичка и се автората. Поезијата те спои со музиката или музиката со поезијата? Ни едното ни другото. Уствари, кај мене се поприлично одвоени. Дури сега во Алембик, да кажеме, во овој проект за прв пат ги спојувам тие два елементи кај мене, инаку во принцип се доста одвоени. Последен интересен настан што би го хајлајтнале е издавањето на твојата збирка поезија Двоумење, за која беше и наградена на Струјшки вечери на поезијата. Како се чувствуваш, тоа е, мислам, огромен настан тоа е? Многу почестано, стварно, многу ми значи наградата и не очекував дека Двоумење ќе стигне до таму, ама горда сум на книгата. Покрај такви големи настани, мислам дека во Скопје има и голем број на поетски читања и настани општо поврзани со поезијата во последно време. Да. За жал замре еден настан што го знаеме во Менада, што онака беше Астрални проекции беше главното, да речеме, држеше поезијата. Како се чувствуваш во однос на тие настани, потребата за нивно постоење? Ми е многу драго што е поезијата во подем моментално. И мислам дека е убаво што се враќа акцентот на тој лирски жанр, да кажеме. Нормално дека Астрални проекции многу ми фалат и тоа беше еден подиум на кој што ми беше многу драго да бидам, да учествувам. И читањето песни таму беше посебно, бидејќи атмосферата беше, како да кажам, посебно другарска. Да. Беше искрен подиум за да можат поетите да си кажат своите стихови. Да, а сега ги нема ни Астрални, ја нема за жал ни Менада. Да. И За жал, да. како се чувствуваш во однос на постојат ли во Скопје сега места, простори надвор внатре каде што може да се сретнуваат младите и да зборуваат за уметност? Па искрено мислам дека тоа замре многу скоро. Ама мислам дека го градиме пак. Искрено имам многу надеж во, без оглед на тоа колку малку сега ќе звучи, да кажам, претенциозно, и во нашата генерација и во помладите генерации мислам дека имаат многу иницијатива, имаат многу немаат страф од одговорност и слично, и мислам дека има желба да се направи нова сцена. И мислам дека еве и овој проект е дел од тоа. Да. Најтезе ви е проектот Алембик, со Да. кој ќе се представите на Млади за Скопје 2. Што можеш да ми кажеш повеќе за бендот? Па, кратката приказна е дека ни беше досадно во карантинот, па направивме бенд и направивме албум. Смисливме и албум и го снимивме скоро, сега е во постпродукција. И не знам, беше многу интересен експериментален проект. Се случи многу спонтано, ама прерасна во нешто многу посериозно, што има и многу одреден концепт и се работи за еден концептуален албум. Интересна е приказната за името. Ке ни кажеш за тоа? Нема никоја посебна приказна, освен што многу ни се свиѓаше зборот и бидејќи алудира на алхемиски процеси.
нешто што ние се обидуваме музички да го направиме со нашиот проект, да кажеме метафората гласи така. Што може да очекуваме од таа алхемија? Па, искрено се надевам многу дека на луѓето ќе им се допадне нормално. Концептот позади проектот е всушност еден спој на природата и технологијата, нешто што мислам дека е многу важна тема сега. И тоа не во еден судир, туку во една синтеза. Онака како што технологијата би можела да и помогне на природата, да го врати она што сме го уништиле и да постојат во една хармонија, да кажам. За прв пат настапивте во културниот центар Јадро. Какви беа импресиите од таму, фидбек? Одличен беше фидбекот, што ми е многу драго и самиот процес беше многу интересен. Беше и во соработка со Ема Велковска, која што прилагоди еден концепт за инсталација со помош на огледала и визуелни проекции направени специјално кастом за песните. Да. Говорите од малку посериозните теми, ми рече дека за време на вирусот не ве вметнало тоа некоја, не знам, она безпомошна ситуација, туку сте биле креативни. И сега некако после се ве гледаме сега во моментов се случуваат во Полска огромни демонстрации поради целите општествени ситуации, правата на жените се прекршени, се менуваат закони. Како се чувствуваш во однос на општествената ситуација? Мене ми е многу драго ако општествената свест се обидува да биде се потемелна во тоа што опфаќа. И мислам дека тоа и се случува полека. Меѓу другото, дури се надевам дека како едно од ретките позитивни нешта што ќе излезат од овој вирус е да се свртиме малку подлабоко во таа сфера. Кој се е загрозен и како може да се заштити, како може да се смени. Кон што се има општеството одговорност. Сметаш дека културата може да помогне во будење на таа општествена свест? Да, и тоа примерно. Сметам дека е најдоброто оружје, како да кажам. Која друга музика би ни препорачала вака локална македонска која ти се допаѓа, што ја почитуваш? Local Blue баш ми се свија, што беа дел од првиот настан. Да, од првиот настан. Што друго би можела да препорачам? Поети можда? Ѓоко сигурно? Ѓоко сигурно. Ѓоко сигурно, видов дека си беше избрана од Поп Депресија чинам за Клавирско небо, да. Компилација, да, тоа е баш супер. Има многу, сум приметил дека вака низ Балканот има многу луѓе кои се бават со на блогови или фейсбук групи кои се трудат многу однос на музиката, радио, алтернативната музика. Сметаш дека во Македонија е тоа доволно застапено или имаме простор? Искрено мислам дека има голем простор. Да. Мислам дека да кажеме особено во поглед на радио, мислам дека има простор. Жал ми е што 103 да речеме се уште нема FM. Нема фреквенција нели моментално и функционира само онлайн, што е супер. Ама искрено предпочитам old school да си пуштам радио и секогаш така сум слушала 103. Така што тоа мислам дека малку ми фали. Општо мислам дека има се уште простор за да има и други начини на стигање до новата уметност што се прави. Сега планови за иднина, кои се твоите планови, колку што знам ќе продолжиш да студираш во странство? Моментално студирам всушност во странство и ако сум тука, да. Така функционира сега светот очигледно. Онлайн студирам во Италија моментално. Всушност бидејќи ми е баш програмата ми е во Болцано, градче што е во северна Италија и тие се нели доста погодени од сето ова. Така што немам можност моментално да отидам таму физички. Но онлайн предавањата си функционира одлично, така што моментално сум во тоа. Да, овој муавет добро ме наведе на она што ни е како последно прашање. Правиме некои тимови за надпревар што имам и ме интересира во кој тим ти би играла, во оној на младите кои ќе останат овде и ќе се борат да го променат подоброто општество или сепак во оние што среќата ќе мораат да ја бараат надвор? Апсолутно во првите. Во првите, значи се враќаш од кога ќе завршиш со Италија? Да, јас како да кажам, не одлучив да студирам во странство поради тоа што сакам да си заминам и да барам, нели, подобри услови. Јас ги правам условите. Сметам дека, мислам, во мојот случај тоа е само едно средство кое што решив дека можеби повеќе ќе ми помогне за да можам јас да ги направам условите. А инаку сметам дека
Искрено мислам дека тоа е многу кукавички, да се обидеш да бараш нешто подобро, наместо да го подобриш својот дом. Така што во првиот тим дефинитивно. Мислам дека беше добар шлагворд да ги поканиме на 22 ноември во Лакања, како и првиот пат, Алембик и Матеа Николик. И мислам дека ќе биде добро, ќе се забавуваме. И јас мислам така. Супер. Фала ти. Фала. Виктор Танасковски, вториот дел од Алембик. Да. Повеќе години си веќе учесник во културниот живот на градов, што како уметник, што како организатор, од двете страни се Па појавуваш. се надевам. Да, како би го оценил у моментов скопскиот културен живот? Па у моментов не знам баш дали може да се оцени, пошто многу зависи од целава ситуација и цел свет. Ама у секој случај јас сум голем оптимист, мислам дека некои работи идат многу на боле, дека луѓето почињаат да ги ценат стварите што се дешаваат и што се прават, не само у Скопје, него и поширок. И мислам дека ќе иде на све подобро. Беше и присутен на првиот наш настан Млади за Да. Скопје. Како ти се допаѓаше целата атмосфера? Искрено многу. И бендов ми се бенди са баш и им ги слушав и албумите и предходно и пред настанов, онака баш ме изненади што има таков бенд кај нас. Пошто ја го сакам тој звук општо земено, ама и дешавката беше стварно супер и зорганизирана у склад со сите, нели, као што Правила и мораме да ги прописи. правиме сега по прописи работиве. Стварно беше онака баш кој што треба. Фала ти. Најзвучен проект во кој до сега си учествувал е Minstrels Gallery. Кажи ми повеќе за бендот, до каде, како е? Па вака, работевме на трет албум, само што уште трае тоа, пошто малце моравме да испаузираме еден од членовите, тоест брат ми Слободан Танасковски беше на размена у Словенија, студираше, па направивме 6-7 месеци пауза. Сега кај идеја би требало да се активираме пак, да се досреди материјалот и да се сними третиот албум. Со нив заедно некако осмисливте некоја низа на настанот кој најзвучно помина Синестетика чинам два пати. Да. Како од каде до идејата? Да, па добро, Синестетика не беше баш организација на Minstrels Gallery. Прво ги почнавме како под организација на Minstrels Gallery ги почнавме ние акустичниот доручек. Да. И втората година полуакустичниот доручек што беше. И искрено од првиот акустичен доручек прерасна идејата за поголем фестивал, Да. кај што нема да биде Minstrels Gallery у фокус, него ќе се отвори терен за поише бендови, за изложби и така натаму. Да, во описот на Синестетика пишуваше дека е фестивал кој се стреми да ги спојува уметностите. Да, па тоа беше идејата, да не се ограничуваат некако. Малце ми сметаше тоа што секогаш кога ќе се отиде на фестивал, фестивалот е ограничен на ова или на она, само на музика или само на таква и таква музика. Јас затоа и гледав програмата колку што можам пошарена да ја направам, да има и панк, да има и джез, да има и поп, да има и хеви метал. Да, со оглед на тоа што и на Млади за Скопје целта е таква да се спојат уметниците со Да, музичарите. да. Мислиш ли дека има потреба општо од младите да се спојуваат во каква било форма на уметност? Не е важно, да не се делат, бидејќи веројатно сме во толкава малцинство во моментот алтернативата, што мислам дека има потреба сите да се спојуваме по која и да е основа. Да, се слагам, ама мислам дека тоа треба да биде спонтан процес, не isforsirano, пошто така треба да направиме. Иначе да, никој не може да успее као вук самотњак, нели? Сепак треба да биде некое заедничко движење тоа, за да има импакт, за да остане некаков печат. Да, Синестетика се одвиваше на Шамак, на Да. лединка на кај водно. Има ли Скопје простори, било какви, надвор, Шамак, парк, МКЦ, има ли доволно простори каде што постои уметност? Па искрено да, мислам дека ако сакаш ако имаш идеја и ако сакаш нештото да го направиш, се наоѓа начин. Со тоа што на некој начин е полесно така да спроведеш нешто у природа, иако треба да мислиш на како ќе донесеш струја таму, како све ќе пренесеш на водно, од опрема, од бина, од озвучење и така дале. Ама сепак е на некој начин полесно, пошто не зависиш од човек и од газда. Да. Сега стигнуваме некако до Алембик. Ни кажа Ива, корона процес. Да. Од каде инспирацијата околу тоа? Па, вака, прво почнавме да правиме некои импровизации, онака као фри импровизации буквално.
не ги склапавме у конкретни песни. И кога ја направивме, решивме прва actual песна искомпонирана да направиме, идејата беше да биде само тоа, како еден сингл. И баш неколку дена после тоа почна карантината ствари и онака само беше, не требаше ни да се договараме, двајцата знаевме што мислиме дека треба да се направи баш бенд да функционира така и да се работи на албум. И у тие 4 месеци док бевме затворени по дома, ги склопивме сите 11 песни се и една преработка најверојатно ќе се најде на албумот. И летово се снимаше све тоа. Така да се надеваме до крај на годината дека ќе искочи албумот. Каде ја наоѓаш инспирацијата вака во секојдневието? Па искрено сегде, сега глупо звучи клише, ама стварно сегде, од секој разговор со луѓе до секое седење сам, до секое читање книга, слушање туѓа музика, иако морам да кажам дека најмалце за музика ме инспирира музика. Ама да, буквално сегде се наоѓа инспирација, ако гледаш отворен. Многу млади ги интересира музика, започнуваат со некој инструмент, започнуваат бенд и потоа како што растат, како што веќе влегуваат во светот на возрастните, да се вработуваат, престануваат некако, дали им се губи желба, време, нели си единствен. Кој е твојот совет? Од каде ти ја држиш инспирацијата за се уште да си музичар? Па добро, ај на страна од тоа што мене тоа секако ми е струка, тоа го имам и студирано, имам дипломирано џез гитара и така дале. Без разлика дали ти е по струка и дали работиш нешто друго моментално, јас работам нешто друго, не со музика. Ама мислам дека не е важно, ако стварно сакаш тоа да го правиш, се наоѓа време вака или онака. Така. Кажи ми за потребата од свирки на градот. Мислам на оние свирки што не е концерт голем, кај што плаќаш 500 денари, него свирка, 100 денари, бесплатна свирка. Она кај што одиш како на искачање, место да излезеш во парк, да излезеш на свирка. Има ли градов потреба? Ги нема веќе тие места? Искрено мислам дека многу има потреба да се сврти тоа поише на кај авторска музика, да не биде секој авторски концерт, да не се прави како сега глупо ќе звучи, ама како big deal, него треба почесто да има на помали места, да се случуваат како што има кавер свирки низ град. Океј, треба да има така и авторска музика, баш да искочиш у град, да искочиш у Маракана, да чуеш некој бенд што сработил, што направил. Мислам дека тоа фали у Скопје многу. Околу општествената ситуација во нашата држава, со оглед и на кризата и на све, како се чувствуваш, влијае ли тоа на креативците, на уметноста? Па искрено мислам дека освен што се затворивме и не можеше многу да се прават настани, мислам дека на креативен план сите некако поплодни да беа периодов, искрено. На креативен, да, но на овој општествен план гледаме сега дека има и некои средби со високи политичари за да се среди плата, пари, нема приходи. Добро, тоа се сепак проблеми што на страна од ситуацијава со вирусов би требало да се средат. Не е поврзано, само за жал треба да се деси ваква криза за да им текне на луѓето, тоа е проблемот. Да, постојат значи тие проблеми секако и надвор од оваа криза. Да. Гледаш некое решение вака на краток период? На краток период не знам дали постои решение за било што. Ама мислам дека у однос на тоа, како што кажав преска, ја гледам некако дека луѓе се освестуваат и више почињаат сами да викаат: "Абе, сакам да дојдам на свирка да си платам карта, сакам да си купам CD, сакам да ве поддржам." Мислам дека тоа е клучното. Така може да се сменат работите. Да, значи вака по муабетов би претпоставили дека и ти играш во тимот што ќе останува овде и ќе се бори. Да. Значи се собираме. Да. Супер, фала ти, мило ми беше. Матеја Николики.
Матеја Николик е илустраторка родена на 10 јуни 1993 година во Скопје. Во 2018 година завршува како магистар инженер-архитект на Архитектонскиот факултет во Скопје. Иако нејзината работа вклучува илустрации направени со традиционални техники на цртање, таа е најмногу фокусирана на дигитална илустрација со големо внимание кон детали и визуелно раскажување. Во последните години е дел и од повеќе регионални и меѓународни изложби, каде освен изложување на своите дела, таа се здобива и со неколку награди. Моментално работи како илустратор и графички дизајнер во креативно студио во Скопје, како и на повеќе лични и комерцијални проекти од областа на дизајнот и визуелните комуникации. Се правиме муавет со Матеја Николик, графички дизајнер и дипломиран архитект. Научи сте ја гледаме таа врска. На што се должи тоа? Па, веројатно на две ствари. Првата е дека тоа се некои лични преференции, тоа сигурно е тоа. А другата е дека мислам дека архитектонски факултет со својата програма доста ги описменува своите студенти да бидат креативни, да се изразуваат и на други начини надвор од работењето архитектура, меѓу кои графички дизајн е првата инстанца која што и најчесто која што студентите ја превзимаат како чекор после нивното дипломирање, меѓутоа секогаш зависи од личните преференции. Така што веројатно таму е конекцијата. Ти размислуваше некогаш за класична архитектура како работа или секогаш? Да, апсолутно. Јас кога одлучив да запишам на архитектонски факултет, што беше уште кога запишав во средно, сакав да работам како архитект, тоа ми беше примарната идеја и желба, затоа запишав на тој факултет, меѓутоа после некое време веројатно моите интереси сами си завземаа некој друг облик, бидејќи ја од секогаш се занимавам со не со дизајн, меѓутоа со илустрација, само што сега решив тоа да го претворам во некаква кариерна определба, во професија наместо професијата архитект, меѓутоа тоа секогаш стои како опција, зависно од шанси, можеби зависно од тоа во некој одреден период, ако решам повторно се вратам на тоа. Така што да. Дали образованието како архитект ти помага во инспирацијата за дизајните? Апсолутно, доста ми помага. Дури поише читам и се интересирам за архитектура од кога завршив факултет, што е можеби чудно, меѓутоа ета. И ми помага доста и доста други аспекти од студирањето архитектура и знаењето како магистриран архитект ми помагаат при работењето дизајн, бидејќи и едното и другото практично се базираат на слични, ако не и исти принципи. Минатиот пат со Тања Вукобрат зборувавме за поврзаноста, вредноста на дигиталната уметност во однос на онаа класична уметност. Какво е твоето размислување? Дигиталната уметност си има своја вредност, си е посебен жанр? Мислам дека во однос на вредноста помеѓу дигиталната и она аналогна, ако можам да кажам, уметност која што се работи во традиционални техники, единствената разлика би била во тоа што дигиталната уметност дозволува продуцирање на повеќе парчиња уметност на крајот на денот, бидејќи кога имаш дигитален файл можеш да го печатиш во повеќе примероци, можеш да манипулираш со него на некој различен начин и така натаму, меѓутоа инпутот кој што ти го даваш кога креираш нешто во традиционална техника или со помош на дигитални алатки и се развива својата дигитална вештина, според мене е апсолутно ист, барем јас лично кога работам, истиот инпут го давам и со едната и со другата, со едните и со другите алатки. Така што мислам дека во однос на тоа нема ја менува вредноста, освен ако не решиш дека ќе направиш сега само едно дело и тоа ќе биде тоа и така ќе добие својата вредност, меѓутоа и работејќи дигитално можеш да кажеш дека ево ова е сработено дигитално, па сега ќе има само едно дело и тоа според мене би имало истата вредност како некое дело сработено на традиционална техника. Активна си на социјалните мрежи, често пати објавуваш за настани каде си учествувала или твои илустрации, работи, професионални проекти. Сметаш ли дека е важно тоа да си таму, да имаш, некаде да постоиш? Сметам дека е важно доколку сакаш да си ја споделиш својата работа со луѓето од другата страна. Го викам луѓето од другата страна затоа што нели социјалните мрежи функционираат на начин дека ти имаш свој профил, другите тебе да следат таму што правиш и така натаму, и да, апсолутно мислам дека е важно
доколку сакаш да го споделиш тоа, а јас решив ако нешто правам на социјални мрежи, барем тоа да преовладува за разлика од нешто што јас си правам во личниот живот, зашто мислам дека тие идеи се повредни за споделување со луѓето и така многу често, барем јас кога ќе видам некој друг како споделува нешто што има сработено, имам тенденција да размислам за тоа, да истражам околу тоа, ме предизвикува да читам нешто во врска со тоа и така натаму, па би сакала тоа луѓето да го прават и кога, не знам, гледаат некои од моите работи. Се надевам дека тоа го прават. Така што сметам дека треба да ги споделуваш тие ствари на социјални мрежи, иако за мене лично тоа беше можеби најтешкиот чекор, затоа што и преку разговор со други луѓе тоа сум го сфатила дека на многу луѓе кои се занимаваат со било што креативно, тешко им е да поминат на фаза од 0 на 1, кога од све што се чуваме дома у фиока решаваме да го споделиме сега со условно кажано светот. Меѓутоа ако се надмине тоа после многу полесно. Да, тоа ми се наметна две прашања, кои едното беше баш тоа, се плашеше ли од некаков негативен фидбек, ти беше ли шубе? Па подсвесно можеби да, вака на свесно ниво искрено не ми беше никогаш проблем, затоа што кога рече дека ги споделам тие работи, бев спремна на било каков фидбек, дури да е тој негативен, затоа што многу често и од негативен фидбек, патам треба да е конструктивен, според мене секогаш, може да научиш многу работи. Така што и да правиш нешто грешно, него ќе ти каже дека правиш нешто грешно, доколку е така. Добиваш позитивен фидбек, ги интересира младите општо уметност онлайн? Да, ми се има случајно многу пати, иако пак не се сметам себе за некој кој што премногу споделува работи или кој што премногу често креира ствари, па после исти да ги споделува. Меѓутоа до сега тоа што сум го направила, да, сум налетала на доста позитивен фидбек, доста луѓе ми пишувале, доста луѓе ми пробувале да ме контактираат у однос на тоа како да им помогнам на некој начин они самите да го направат тоа, да излезат, да се представат со своите креации, прашувале како јас го правам тоа за некаков совет, бидејќи наоѓале некаква причина и наоѓале нешто кое што сметале дека вреди во тоа што јас го правам, па си рекле сакам да прашам, сакам некој да ми помогне, некој што го има поминато истото и секогаш ми било многу драго и никогаш нема престанам да го правам тоа додека така луѓе постапуваат, пошто сметам дека тоа е начинот на кој што можеме си помогнеме едни на други. И мене кога нешто не ми било јасно и ми било проблем да го направам, сум пробала да стапам во контакт со луѓе кои што тоа го правеле за да можат да ми помогнат на истото. За истото. Значи тоа е еден добар момент на меѓусебна колаборација, веројатно и меѓусебно инспирирање заедничко. Да, така приметив дека имаш поддржувано, да речам, иницијативи како на пример што е Connect фестивалот, имаш правено или на пример импров групата Настап, ти ги имаш правено дизајните. Чувствуваш ли дека е важно таквата поддршка? Да, апсолутно, како и за све до сега, да кажам апсолутно и за ова, поготово за такви колективи кои што се независни од културната сцена, мислам, тие се дел од културната сцена, меѓутоа се независни од културните институции, пробуваат да се пробијат и се на своите почетоци, апсолутно сметам дека треба да има некој кој што ги поддржува и за жал, ако тоа не се културните наши институции кои што треба да стојат позади нив, тогаш треба тоа да го направат други индивидуалци кои што сметаат дека во нивната работа има некаков потенцијал и нешто вредно, па секогаш сум била отворена за такви соработки. На страна од тоа што дел од тие луѓе мене ми си блиски пријатели слично, без разлика сметам дека треба секогаш да ги поддржува, затоа што и позади секој човек кој што ќе почне, треба да има некој кој што ќе застане и ќе го поддржи од истата сцена, да речеме. И веројатно ние младите ако се обединиме околу некои такви ствари, ќе направиме некаков притисок за некој да притисне за да морат културните институции да реагираат. Да, затоа што само така можеме. Индивидуалци за жал во ова време веројатно па и од секогаш многу тешко придвижувале работи без да направат некакви драстични потези, а и знак парасолно дали тогаш. И само ако заедно се собереме и постапиме на одреден начин кој што сметаме дека поддржува нашата цел, иницијатива и идеја, дека ќе можеме да допреме до институциите и со тоа да предизвикаме реакција од нивна страна, фала Богу, позитивно да можат тие да ни ускочат кога нас не е потребно и мислам дека ултимативно тоа е целта. Во Creative Talks зборуваше за инспирацијата и за твојот начин на сваќање дека не постои креативна блокада, некој така. Кажи ми, да. Во короната тоа некако се смени или уште остана истото? Па, искрено во оваа година и да и не.
како што таму кажав, не сметам дека постои креативна блокада, затоа што не сметам дека креативност е некој аспект од нас кој што е засебен и се ти некако го движиш преку работата која што ја создаваш, туку мислам дека е начин на кој што ги гледаш сите работи, едноставно она што викаат way of life, од аспект дека креативност ти треба за секоја ситница во животот, за било каков проблем solving, за било што сакаш да изнајдеш нели решение. Па затоа не, мислам, аналогно на тоа не би требало да постои, за мене не постои нешто кој се ка креативна блокада, туку едноставно некои работи превладуваат кои што се надвор од креативниот процес, односно креативниот аутпут кој што го имаме, едноставно превладуваат некои други работи, па тоа стане на пауза условно кажано. Меѓутоа да ти одговорам извини прашањето конкретно за годинава, да, може да се каже дека на периоди бев повеќе креативна, на периоди бев помалку креативна. Меѓутоа повторно ќе кажам, тоа зависеше од некои други работи кои што ме превладува годинава од аспект на работа, од некои други обврски и слично, меѓутоа никогаш во однос на инспирација. Да, летово доби една награда во Белград. Да. На конкурс, колку сметаш дека е важно младите уметници да се пријавуваат на такви конкурси, да бараат нешто, некаков увид во нивните дела? Мислам дека е екстремно важно, затоа што заради неколку работи. Прво затоа што треба луѓето кои што се, за мене луѓето кои што се занимаваат со креативна работа, треба да се спремни таа да споделат со светот, затоа што инаку таа креативна работа ќе остане само нешто кое што им припаѓа нив и ќе биде нешто што е само интроспективно на крајот на денот. Споделувајќи ја со светот, ги споделуваш идеите и така секоја уметност добива некакво значење во контекст, односно даваш контекст на твојата уметност. Понатаму, мислам исто дека е битно да се пријавуваат, затоа што признавањето од некаква сцена, која што најчесто прво е домашна, потоа е регионална, па потоа е светска, е многу важна, затоа што е како некако вид на екстра сила која што тебе ти додава волја и желба и понатаму ти создава инспирација да работиш, затоа што веројатно природно доаѓа кога ќе видиш дека си признаен од некаква сцена и дека си излегол некаде, се представил некој начин и тоа е добро прифатено, тогаш имаш уште повеќе инспирација да твориш и да споделуваш, и тоа е само процес во еден луп кој што никогаш не завршува, односно се надевам дека не заврши, само продолжува и се зголемува. Така што да, мислам дека е многу важно луѓето да се пријавуваат на конкурси, се пријавуваат на изложби, да ако може да изнајдат начин како да го победат стравот од споделување на својата работа со светот и така натаму. И сега си признаена на регионалната сцена, а како се чувствуваш во однос на локалната сцена? Има доволно конкурси, се чувствуваш признаено, има каде да се покажеш? Па можам да кажам дека и се чувствувам и не се чувствувам признаено, од аспект што се чувствувам признаено во одредени кругови, во еден одреден, сега ќе кажам, тој бабл, меѓутоа сите живееме во некаков бабл, во некаков округ од луѓе, настани места кои што би те препознале за нешто, така што тоа аспект да. Меѓутоа на национално ниво, односно на државно, наше локално ниво, па и не баш затоа што не сметам дека има премногу настани на кои што младите дизајнери, илустратори или уметници, како сакате да наречете, ги можат да се пријават и да се искажат. Повеќе има на регионално ниво, а и на светско, колку што има кај нас на локално, и тоа е, мислам, дека еден комплексен проблем кој што не зависи од сцената апсолутно, многу повеќе зависи од институциите, многу повеќе зависи од друштвата кои се занимаваат со дизајн, уметност, илустрација и така натаму. И каков е твојот став, како општеството треба да реагира за да го смени тоа? Мислам дека треба да создаде повеќе шанси и да се создаде една општо прифатена платформа за луѓето кои се занимаваат со креативни индустрии, односно општо за креативната индустрија, кои што сака да си ги како да кажам, кои што сака да остават траг од своите креативни вештини, и апсолутно тоа треба да стане дел од културната сцена, поготово за младите, како што веќе има некаква, да речеме, оформена сцена за оформена сцена за културни вештини на кои што може да се искажат и постарите уметници од, да речеме, постарите генерации, кое што исто така е малку застапено, односно евен можеш ретко да слушнеш за изложба
многу можеш ретко да слушнеш за некаков настан кој што е поврзан со уметност. Мислам ретко. Ретко кажам зашто сметам дека треба да има повеќе. И тоа најчесто го случува се за веќе прокламирани уметници од наша сцена или за уметници кои што доаѓаат од странство. Мислиш дека е тоа пошто повеќе се бавиме со политика отколку со култура или нема врска тоа? Па не, види, јас секогаш мислам дека политиката и културата се поврзани едно со друга, затоа што културата е директно зависна од политиката, а за политиката многу кажува каква е културата во едно општество и не мислам дека се занимаваме повеќе со едното или со другото, меѓутоа апсолутно во одредени периоди општествените случувања политиката знаат да не го завземат вниманието и ја занемаруваме културата, иако таа, како што кажав, сметам дека е многу важен дел и од политиката и од секакви општествени случувања во моментот и за понатаму. Во моментот во Полска се случуваат огромни демонстрации во новиот закон за абортус. Сметаш дека нашето општество е доволно реактивно при такви повреди на правата што се создадени од власта да реагира? Па сметам дека на добар пат, мислам сите сме свесни за повеќе бројните протести у задниве не знам колку години кои случуваа на различни теми кај нас, меѓутоа не е доволно за да се направат драстични промени, освен нели за исклучоци. Мислам сега да не навлагам во детали за кои конкретно протести или закони или проблеми имаме ние локално, кој успеало, кој помалку успеало. Сакам да кажам дека многу малку од нив се имаат покажано како успешни, меѓутоа борбата никогаш не запира. Тука сме за да се трудиме да промениме некои нешта кои што сметаме дека не ни се дозволени, кои што не ни одговараат на нас како општество, како граѓани, така натаму и се надевам дека само ќе продолжи во нагорна линија како што е почнато. Какво е твоето видување како млад човек во однос на борбата на жените и рамноправноста? Може би сум многу оптимистични со претходно прашање, ама стварно се надевам дека идеме на добар пат. Ретроспективно кога ќе размислам за многу ситуации, разговори кои што сум ги имала со поблиски луѓе или пак во некаков поширок контекст, сметам дека се имаат промена тоа работите, меѓутоа многу малку и за жал мислам дека тоа оправање ќе иде по многу спора линија, не толку стрмна. Сите, еве јас како жена и веројатно многу луѓе се нашле во истата ситуација да се осеќаат на некој на еден или на друг начин загрозена во многу ситуации општествени поготово, а потоа и социјални. И чувството никогаш не е убаво и мислам дека баш заради тоа излегуваме и се бориме против таквиот вид на може би ќе ве представа кажам опресија, меѓутоа да речеме реакции од другите луѓе на темата. Зависи во кој контекст. Ми дадеш лагворд за следното прашање што беше како млад човек што веројатно е присутен онака навечер сака да излегува, да не знам што, се чувствуваш сигурно кога се движиш низ Скопје? И да и не, се чувствувам сигурно од аспект што до сега за некоја глупаво е да кажам среќа, пошто на крај сведува на среќа, не ми се има ништо такво случајно па да можам да седам на моја кожа како е да се чувствуваш несигурно или нападнато или слично, меѓутоа како што кажав за жал тоа е случај на среќа бидејќи секој ден се слушаат секакви муабети и многу луѓе имаат ситуации кои што осетиле на своја кожа како е да бидеш нападнат, така што не мислам баш дека е најсигурно и дека апсолутно треба да се превземат некакви мерки во однос на тоа од страна на институции. Да, и за крај малку да се вратиме политика и уметност заедно. Во САД сега се у моментов нели актуелни изборите и карактеристично што многу уметници земаат став, ги користат своите медиуми, платформи за да го искажат тој нивен став. Сметаш дека уметниците тоа е злоупотребување на уметноста или сепак мислиш дека треба да се занимаваат и со политика? Не, воопшто не мислам дека е злоупотребување, баш напротив, мислам дека културната сцена е, како што кажав претходно, дел од политика, односно и може да се каже дека е огледало на политиката, па апсолутно сметам дека
културната сцена треба секогаш да го искажува своето мислење на таа тема, без разлика дали тоа ќе биде поддршка или контрирање на некоја актуелна политичка случка и така натаму, затоа што сепак културните уметници се дел од општеството и тие и како имаат свое мислење, свое право и свој став кој што ето нашле некој свој начин како да го искажат, затоа што едно од задачите на уметноста е и да искаже своје општествено мислење, став или политички став, така што апсолутно сметам дека треба да биде дел од тоа. Вака кој ти паѓа прв на памет, ако те прашам, треба го менуваш плоштадот во Скопје и треба да ставиш слики од некој уметник. Можеш и ти да бидеш ако сакаш. Кој слики од кој локален уметник би ги ставила на плоштад? Сега на прва. Има многу. Мислам, има толку многу што не ми текнува до моментов. Би ставила некој наш познат архитект или би ставила некој наш познат уметник. Може би ставила, да речеме, цртежи од Живко Поповски, бидејќи нели станува збор за плоштад, па тука е ГТЦ, тоа е негов проект, така што мислам дека може да се врза добро контекстуално да се изведе еве приказно тоа. Бидејќи он има во своите години работено и неколку проекти кои што го тангираат баш централното градско подрачје и пардон, два од нив се баш на плоштад и мислам дека може да се направи добра идеја. Баш може да се направи нешто фино со некои негови цртажи. Бидејќи освен проекти тој има и слободорачни цртажи. И на крај нешто ни е стандардно. Во кој тим ќе играш? Младите што ќе останат овде и ќе се борат за општество или сепак ќе мора да ја бараш среќата надвор? Многу често сум некако пола. Мислам, имам периоди кога сум во едниот, периоди кога сум во другиот тим, меѓутоа се уште сум овде и многу почесто сум во вториот тим, односно тоест во првиот тим, во тој кој што сака да остане овде и да условно кажано промени нешто, иако тоа звучи многу утопистички. Мислам дека апсолутно све не останува на нас и дека ние сме тие кои што ако сакаме нешто се промени, треба да го направиме бидејќи едноставно тоа ни е времето. Фала ти. Фала ви на Ни вас. останува уште да им кажеме 22 ноември, лакања, облечете се топло, маски, дистанца се и да се дружиме сите заедно. Фала Со ти. сите протоколи. Со сите. Одраз на ментална состојба на секој субјект. Култура е насловна страна на секое општество.